Сега повозрастните се сеќаваат на цртаните филмови со мечет ушко, во еден од нив и совет, односно што значи да се штеди, бидејќи сите теории зборуваат за тоа децата од најрана возраст се учат на штедење. Но толку за цртаните филмови од пред 30-тина години. И сега ги има трендовите да се отворат каси за штедење во банките за нашите деца, па таму да се собираат пари, на пример за нивно студирање. Сепак во многу случаи така се почнало, или не се продолжило, или пак во кризен момент биле извадени. Оти за студирање ќе мислиме тогаш кога детето ќе порасне. Денеска заштедата на пари е најголемиот проблем за луѓето кои често се под влијание на загриженоста од недостаток на финансии, бидејќи трошоците се се поголеми, приходите се се пониски. Штедењето на пари е најмудрата одлика на секој поединец. Добар начин да заштедете пари е да се одвикнете да трошите на скапи работи. Но дали колку би толчани го права тоа? Да. Не. Не имам од кеда штедам. Не имам ни пари, ни работа, ни ништо. Да. Да. Така, штедите. Штедиме. Штедиме. Вие дали штедите пари? Средно жалосно, не останува за да штедиме срце. Така. А и штедиме. Помалку, скромно, домакински. Пензионерски. Шуда ще да бриба, тие се од земја од месе до месе да поминеме, нема боже, шо да штедиме. Да се најдат за постари години, да се најдат. За децата да се најдат, за внучињата. И така е тоа. Денеска е светскиот ден на штедењето, кој е основа на 31 октомври 1924 година во Милано, на првиот меѓународен конгрес на штедачите. Банките широм светот и речиси еден век подоцна на овој ден ги наградуваат своите штедачи и подсетуваат колку е важна финансиската сигурност. Представниците на светските штедни институции се состанале на тој ден со надеж дека ќе пронајдат излез од кризата која настанала како последица од Првата светска војна. Тие ја истакнале важноста на штедењето за поединци, но и за развој на целото човештво, важноста во борбата против секој вид на расипништво, како и колку е важна финансиската едукација во училиштата. На конгресот учествувале 29 земји, а за утврдувањето на овој ден е одговорен италијанскиот професор Филипо Равица. Од тогаш секоја следна година монетарните власти во првата недела од ноември традиционално ги охрабруваат банките да ги наградуваат граѓаните во вид на различни бенефиции, а тие исто така да донираат и одредени средства во добротворни цели и да ја отворат својата врата на најмладите кои имаат можност да ги посетат и да ги запознаат со нивниот начин на работа. Во Република Македонија Синдикатот на финансиските организации доделува награди и пофалници за најдобрите работници од оваа дејност. Благодарение на иницијативата која стартуваше на 31 октомври 1924, беше основан меѓународниот институт за штедење, во кој денеска има преку 940 банки и штедилници ширум светот. Македонските граѓани заклучно со септември годинава во банките чувале заштеди од околу 3,5 милиарди евра, што е за три пати повеќе во однос на 2006 година, кога тие во банките имале заштеди од околу 1,1 милиарди евра. Искуствата се штедни влогови кои скржавите луѓе ги чуваат настрана. Мудроста е наследство кое ниту оние што најмногу трошат не можат да го исцрпат. Што се однесува до искуствата и мудроста, оваа мисла на австрискиот писател и новинар Крал Крау звучи како добра обсервација, но во однос на парите, сепак треба да бидеме прилично мудри и доволно скржави за да си обезбедиме сигурна и малку поизвестна иднина со тоа што едноставно ке штедиме. Ано, бицикел. А можно еще а нечо ине. Добру ночь.